Почитувани граѓани, за две години Мицкоски и ВМРО го доведоа здравството до колапс. Сред лето, на пеколни температури, хируршките сали овде во клиничкиот центар не работат. Системот е во дефект. Се откажуваат однапред закажаните операции и оние за кои е проценето дека не се итни. Откажани се операции на клиниката за травматологија, ортопедски болести, анестезија, реанимација, интензивно лекување и ургентен центар. Ова е уште еден доказ за целосната негрижа и неспособноста на оваа влада и на Министерството за здравство да обезбедат елементарни услови за функционирање на здравствениот систем. Кога во хируршките сали нема услови за работа, не се одложуваат само операции. Се одложуваат нечии надежи за оздравување, се продолжува нечија неизвесност, се доведува во прашање безбедноста на пациентите. Кој гарантира дека одложувањата се безопасни? Кој ќе сноси одговорност ако се случат компликации поради чекање за операција? На една влада секој пациент треба да ѝ биде важен. Здравјето и нечиј живот не смеат да се третираат селективно. Но на владата на ВМРО поважно е да има пари за партиски тендери, отколку за функционален и одржлив здравствен систем. Во буџетот нема пари. На средина од годината дефицитот е целосно истрошен, а државата ја задолжија со нови 2,5 милиарди евра. Ништо од тие пари не е за мерки за граѓаните, за плати и пензии, ниту пак за инвестиции во здравството. Пациентите не смеат да бидат жртва на неспособноста, негрижата и лошото менаџирање на оваа криминална власт. Бараме итно санирање на дефектот и оспособување на хируршките сали за сите пациенти. Ви благодарам.